civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Сме обезбедиле докази со 7 постапки дека не постои повреда на изборниот законник и затоа сме ги затвориле постапките. Не постојат елементи за натамошно постапување е најчесто поврзано со постапки кои што се однесуваат на други органи. Значи, ДИК обично за започнување изборна кампања пред почетокот на изборната кампања или имаше пријави за поставени билборди на места кои што не се дозволени и нешто слично, значи тоа што не е наша надлежност. Што се однесува до постапувањето на Државната комисија во однос на финансиските извештаи, ние сме должни извештаите кои што ги доставуваат да ги објавиме на нашата веб страна и ние тоа го направивме. Сите учесници што достави извештаи се објавени на веб страната на Државната комисија. Она што е интересно за поврзано со овие извештаи е тоа што со одредбите на изборниот законник за овие избори се воведоа дополнителни известувања за учесниците во изборната кампања. Така што, ако минатата година требаше да достават 2 извештаи, оваа година треба да достават 4. 2 се времени извештаи за примени донации, еден има се доставува извештај спецификација за трошоци и приходи 20 дена по завршувањето на изборната кампања и еден вкупен кој што се доставува во рок од 30 дена по затварањето на трансакцијските сметки. Значи, се уште е во тек, се уште има рок за доставување на вкупни финансиски извештаи од учесниците во изборната кампања. Тоа е до 25 октомври, рокот е до 25 октомври. Ние во нашиот извештај ги презентиравме сите извештаи кои што беа доставени до минатиот петок и тие се прикажани во табела. Од анализата на податоците кои што беа доставени до нас, пред се кои што произлегуваат од спецификацијата на донации, имаме тука интересни ситуации. Знаете дека исто оваа година се направи измена во член 83 од изборниот законник, каде што се зголемија изворите за финансирање на изборната кампања. Доминатите избори, како извори можеа да бидат донациите од правни и физички лица, кредитите што ги земаат политичките партии, меѓутоа за овие избори, изворите беа проширени, така што изборната кампања може да се финансира од членарини кои што се прибира на редовната сметка, од донации, исто значи на редовната сметка што се прибираат, но и средства од редовната сметка на политичките партии. Сега ова е интересно што средствата од редовната сметка на политичките партии ќе важи за од наредни избори. Овој избор не беше предвиден да биде како средство за финансирање за овие парламентарни избори. Меѓутоа, тука настана неусогласеност на одредбите, затоа што донациите кои што ги даваат на редовните сметки на партиите се многу поголеми во однос на донациите кои што се дозволени со изборниот законник. Имено, со член 16 од Законот за финансирање на политичките партии е предвидено дека физичко лице не може да донира повеќе од 30 просечни нето плати во годината или за правни лица повеќе од 60 просечни плати. Ако се земе проста математика дека просечна плата во јуни месец била 25.830 денари, едно физичко лице не смее да уплати на име донација на редовната сметка на партијата повеќе од 12.500 евра годишно. Или за правните лица не смее да биде повеќе од 25.000 евра годишно. Додека во изборниот законник вели физичко лице не смее да донира повеќе од 3.000 евра, а правно лице од 30.000 евра. На овој начин се успеа да се обезбеди проток на парите кои што партиите ги прибираат на редовните сметки во поголеми износи
да бидат уплатувани на изборните сметки. Воочивме дека има лица, физички лица, кои што донирале и на редовната сметка, и на изборната сметка. И кога ќе се сумираат износите, тие се многу повеќе од износот што е лимитиран со изборниот законник. Па во оваа ситуација го поставам прашањето која е потребата од лимитирање на донации во изборниот законник ако можеме од редовната сметка да пренесеме било какви средства во било кој износ. Што се однесува до онаа забрана што ви реков дека ќе важи од наредните средства, од наредните избори, односно дека средствата од редовната сметка на партијата може да се користат за избори. Интересно е што имаше партии кои што поради недоволно обезбедени донации на изборната сметка, а немање донации на редовната, средствата за редовно работење ги префрлиле на изборната сметка и истите ги користеле за финансирање на изборната кампања. Ние ги воочивме кои се тие учесници, кои се тие партии и доставивме барање, известување до Државен завод за ревизија, да ги земе во предвид кога ќе ги работи ревизиите на финансиските извештаи кај политичките партии и да не извести, бидејќи по нашиот закон, по добивањето на такви известувања, ние сме должни, доколку постои основано сомневање, да покренеме иницијатива пред надлежен орган. Исто така во извештајот се осврнуваме на системски слабости кои што произлегуваат од неуреденост на законите. Само ќе набројам дека иако беше даден предлог да се предвиди прекршочна одредба за непочитување за повреда на член 8б од изборниот законник, со последните измени не беше предвидена таква одредба, значи избраните лица ако злоупотребуваат буџетски средства остануваат неказнети. Понатаму ние како комисија имаме проблем со реализацијата на член 33, постапката на водењето на предметите кои што ги работиме по приговори. Значи, дефинирано е дека во текот на постапката подносителот на приговорот, како и представник на јавна институција против која е поднесен приговорот, се повикува и има право да присуствува на јавна седница. Меѓутоа, во законот не е уредено правото на учество во расправа на засегнатите страни, односно дали истите имаат право да дадат објаснувања, забелешки и дополнувања, па после тоа комисијата да се произнесе за тие наоди. Понатаму укажуваме дека постои неускладеност на одредбите во кои што ние треба да го доставиме извештајот до собрание во однос на извештаите кои што ги доставуваат политичките партии. Имено реков дека последниот рок за доставување на финансиските извештаи од партиите 25 октомври, кога и ние треба да го подготвиме нашиот посебен извештај до собрание, така што нема доволно, а бидејќи партиите тие ги доставуваат во релативно доцен период, последниот ден, ние немаме време да ги анализираме тие финансиски извештаи и евентуално доколку постојат некои елементи за сомневање да ги наведеме во извештајот што го доставуваме до собранието. civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.